27 март, Меѓународниот ден на театарот, денеска низ светот ќе се одбележи со претстави и читање на пораките за сценската уметност. Битолскиот театар овој ден ќе го одбележи со претставата Грилпарцер во секс шоп, во режија на Јован Ристовски, а во која играат актерите Елена Мош и Александар Копања. Овој пат испадна од субјективни и објективни причини, ете, и според реакцијата на публиката после премиерата на 15 март, Битолскиот народен театар реши, нели, Светскиот ден на театарот да го прослави точно со претставата Грилпарцер во секси шоп, која што е и претпоследна премиера, нели, знаете дека Битолскиот театар подготвува четири премиери во еден месец, значи се работи турбо, се работи како фабрика сме, значи на секоја сцена има по нешто се подготвува ново и тоа е она што еден театар го прави жив најповеќе. Пред почетокот на претставата, актерите ќе ги прочитаат македонската и меѓународната порака за Светскиот ден на театарот, за тоа што претставува театарот за актерот Копања. Тој ја цитираше неговата колешка Елена Моше. Цитирам: „Копања, кога станува збор за театар, секогаш играј се самиот себе си.“ И тоа е она што љубовта, емоцијата, чувството, катарзисот, оргазмот, мирот и спокојството кое што може театарот да ми го даде како уметност, ниту едно земно човечко суштество не може да ми го даде. Годинава автор на светската порака е француската филмска и театарска глумица, 64-годишната Изабел Ипер, која вели: „Не постои театарот поради нас, туку ние постоиме благодарејќи му нему. Театарот е силен. Тој се спротивставува и преживува се: војни, цензури, сиромаштија.“ Македонската порака пак ја напиша Благој Мицевски, костимограф, режисер, уметнички директор на Народниот театар од Битола, кој меѓу другото во пораката вели дека театарот е рудник во кој уметниците секојдневно се спуштаат длабоко во окното на своето тело и душа и си посакуваат среќа. Таму го наоѓаат своето богатство, за потоа секојдневно испратени пред публиката да кажат: „Еве ме, тука сум, сум бил и ќе бидам“, вели Мицевски во пораката по повод Светскиот ден на театарот.